што би можело да му го смени животот на еден среќен човек. Како да сакам облечен? Значи ти сакаш да ме силуваш мене? Извини, ама треба да го споделам ова со тебе. Ај насмеј ми се малку. Многу ми си убавко ќе се смееш. Те мразам. Бруно, може да го биеш мажот ме? Значи удар во млата, со врекичка песок та не оставала траги. Абе, ти ми се суми. Умри машки, најновиот филм на Солза и Смеја. Телевизиска премиера на Тера Телевизија. Среда, 22 часот и 50 минути.